Македонскиот бугараш Никола Димитров, во моментот министер за надворешни работи, вчера длабоко го вознемири македонскиот народ и граѓаните на Република Македонија со неговата антимакедонска и антидржавна одлука за претерување на дипломат на Руската Федерација во Република Македонија. Дури македонскиот бугараш Димитров се обиде невешто да ја навреди интелигенцијата на народот, кажувајќи дека неговата одлука е заради заштита на безбедноста на Македонија од хемиско оружје, повикувајќи се на Виенската конвенција за дипломатски односи. Меѓутоа, очигледно, бугарашот Димитров го изгубил компасот, бидејќи безбедноста на Македонија на вистина е загрозена од хемиско оружје, но не од Русија, туку од друга адреса, поточно од бомбите со ураниум кои НАТО ги фрлаше при злосторничката агресија врз Сојузна Република Југославија, а чии последици ги трпиме до денешно време, со големиот број заболувања, токму како резултат на ураниумот содржан во бомбите на НАТО. Ваквата одлука на македонскиот бугараш Димитров е преседан и во меѓународните односи и во науката, како една држава ја користи собствената дипломатија против собствените интереси. Имено, Македонија протерува дипломат на Русија, која никогаш не го довела во прашање територијалниот интегритет и суверенитет на Македонија, името и идентитетот на македонскиот народ. Рускиот председател Путин на отворена сцена рече дека писменоста доаѓа од македонската земја. А од друга страна, Македонија се солидаризира со Велика Британија, која во 1948 година фрлаше напалм бомби врз македонците во Беломорска Македонија, која сега се залага за промена на македонското име и идентитет, редефинирање на Македонија или кантонизација според мапата што британскиот амбасадор Чарлс Гарет му ја покажал на председателот Иванов на средбата во председателската резиденција на Водно. Со еден збор, антимакедонската одлука против Русија е врв на полтронството. Меѓутоа, македонскиот бугараш Димитров испуштил од вид дека полтроните секој ги посакува, но никој не ги цени. Единствена Македонија и македонскиот народ цврсто го уверуваат рускиот народ дека за оваа срамна и непријателска одлука спрема Русија не стои македонскиот народ, туку одлуката е резултат на одродени македонци во власта, со изгубено национално чувство и корумпирани и купени од странски ментори. Впрочем, нашите руски пријатели добро знаат дека Македонија во моментот е окупирана земја и дека ова е одлука на окупаторот во содејство со домашни јаничар во власта. Почитувани присутни, единствена Македонија ќе победи на наредните регуларни избори и сите кои учествувале во политиките на антимакедонска и антидржавна основа ќе одговараат. Сега, иако ова не е предмет на пресот, еве да ја задоволам вашата любопитност, ќе кажам дека нас не е познато веќе кој е тој дипломат, меѓутоа тој дипломат е тука 15 години. И каква е таа служба во Македонија кога после 15 години открива руски шпион? Познато не е името кога ќе протерат. Ама човекот е тука 15 години. А денеска излегуваат со смешно сообштение дека сега го откриле дека ствара инсталации во Македонија во највисоките државни органи. Само една смешна и недоветна изјава од бугарашот Димитров.